Петар Мазев е роден во Кавадар 1927, а починал во Скопје 93 година. Тој е македонски сликар и еден од најзначајните творци на македонската модерна уметност. Завршил Академија за ликовна уметност во Белград 1953 година. Бил член на групата Мугри, професор на архитектонскиот факултет во Скопје, а потоа еден од главните иницијатори за формирањето на факултетот за ликовна уметност во Скопје. Експресионист, кој минал низ неколку фази во творештвото, од кои особено значајна е белата фаза, за подоцна под влијание на абстрактниот експресионизам, на Де Кунинг и групата Кобра, да создаде абстрактно-фигуративен израз на гестуална акција и силен колорит. Заедно со Никола Мартиновски, тој е најеминентен представник на експресионизмот. Делото Црвено око од 1950-та представува стилизирана женска до појасна фигура со влијанија од фовистички и експресионистички белези заради динамичниот путек и фовистичката обоеност. Левата рака е свиткана и доближено до лицето, а десната навалена на маса која не се гледа. Обличена е во темно син фустан. Инкарнатот е светло окер со цртеж во црвено, жолто и окер. На одредени места има зелени тонови. Косата е наслика на темно-црвена, а устата е црвена кармин.